Благодарам, почитувана колешке, овој орган не може да биде независен, овој орган може да биде само самостоен. Тој не може да биде независен и не е независен и согласно со законот. Тој е самостоен. И точно е, се сложувам со вас дека самостојно треба да ги носи одлуките кои што ги носи. Меѓутоа, овој орган мора да даде одговор на прашањата кои што ќе бидат поставени. Значи, треба пред јавноста да даде одговор за своето работење, нешто што досега не го работеше. Инаку никој не се меша во неговата работа, меѓутоа секој еден од нас, а вклучувајќи ги пред се граѓаните на Република Македонија, имаат очекувања од луѓе кои што се дел од еден орган и трошат буџетски пари, пошто затоа и сме го формирале тој орган и затоа се тие таму, за да испорачаат нешто кон граѓаните. И затоа, како што мораме и јас и вие да дадеме одговор за нашето работење, така ќе мора и тие да дадат одговор за своето работење. Конечно, во нашава држава треба да се преземаат одговорности за функциите кои што ги имаме. Меѓу другото, одговорност треба да преземе и овој совет. Конкретно зборував за советот, бидејќи точка на дневен ред е тоа. Кога беше точка на дневен ред јавното обвинителство, се произнесов нешто слично во овој контекст. Благодарам.